Гостивар денес беше домаќин на македонски автори, писатели и поети. Во Гостиварскиот центар за култура се одржа мини саем на книга, на кој беа представени педесетина наслови од различни жанрови. Настанот се организираше во соработка со Здружението на писатели Манускрипт. Работиме у тоа цело време да новите изданија, писатели, сите културни вредности у пишаното да биде поблиску до нашите читатели. Со помош на, нормално, на пријатели, надворешните соработници, стигнавме до Манускрипт, кои одговорија позитивно и одлучивме да денеска ги промовираат нивните дела, писателите, нивните пријатели кои го сочинуваат ова здружение. Читателите добија можност да се сретнат и да поразговараат со авторите Александар Алексов, Слаѓена Ставрева, Томе Мешковски, Срѓан Ивановиќ и Филип Димковски. Јас сум еден од основачите на Манускрипт. Манускрипт е ново формирана организација која што веќе седми месец како опстојува. Морам да се пофалам дека бевме многу активни за овие 7 месеци, издадовме преку 60 наслови, публикации, меѓу кои има и романи, има поезија, имаме книга, збирка за деца. Јас сум конкретно автор на едно дело, настапив со Калдрма, поддржано од Министерство за култура. Периодот кој што го опфаќа Калдрма е 903, 941, се збори за две чорбаџиски семејства. Особено сум среќна и задоволна што сум тука, затоа што дел од романот зборува токму за Гостивар, зборува за убавата Зора, која што ја земале тетовци и однеле како своја невеста во Гостивар. Јас сум автор дебитант со моето дело Крвава уметност, кое е едно од ретките дела во Македонија кое што е во жанрот на крими романот, значи една работа која што сите во Македонија, без разлика од каква националност или вероисповест сме, не поврзува, бидејќи криминалот не познава за граници, не познава за нации и е сеприсутен. Затоа и многу ми е мило што дојдовме денеска во Гостивар тука да и се доближиме на публиката и да можеме овие наши дела, вклучително и моето, нели, да и го представиме на читателската публика во Гостивар. Книгите што беа изложени и промовирани на денешниот саем ќе се најдат и во понудата на Градската библиотека во Гостивар.